Почитувани, ова е подкастот за секого по нешто на дигиталната редакција сакам да кажам.мк. Јас сум Жанета Здравковска, а денес со повод разговараме со еден од најголемите македонски актери, човекот за кој што се кажува дека скоро и да нема македонски филм, а и ТВ серија во која што тој нема своја улога, човекот препознатлив по неговиот актерски сензибилитет. Со нас денес е Јовица Михајловски, Добар дан. добитник на државната награда 11 октомври за животно дело од областа на културата и уметноста. Јовица, честито наградата. Денес по твој избор е оваа локација, могилата на неповедените во Прилеп. Да. Може да се претпостави зошто, меѓутоа еве ќе ти дадам збор да ни објасниш. Прво да ја коригирам, има многу серии што сум ги пропуштил, за некој ми е било жал, за некој не. Исто и многу филмови. Меѓутоа впечатокот е дека листата е али многу драго ми е долга. дека ете останало нешто што сепак ќе се памети. По наградата се вика 11 октомври, тоа е признание за животно дело, највисока државна награда. 11 октомври е, мислам, најзначајниот датум во македонската историја. Тоа е датумот кога започнало вооруженото востание против бугарскиот фашистички окупатор, каде што се истрелани првите истрели кон непријателските објекти во Прилеп и Куманово. Ова е краток увод за денешниве генерации кои не знам дали толку добро следат и толку добро се упатени во поновата македонска историја. И мислев дека на некој начин треба да им одадам почит на жртвите, на таа несебична жртва што ја дале нашите претходници во народно-ослободителната војна и создавањето на првата македонска држава после 1000 години. Ако се усогласат овие историскиве комисии дека е првата македонска држава после Самуил. И затоа мислев на ова прекрасно спомен обележи могилата на непобедените, да еве да седнеме и на некој начин да им се заблагодарам на нашите претходници, да не беа тие, немаше ни јас да ја добијам оваа награда. Вечна им слава. Слава им и нема да чинам подобра локација за нашиот разговор, бидејќи наградата го носи името на 11 октомври, денот кој што е длабоко врежан во македонската историја, е символ на македонскиот непокор и затоа и сакам да те прашам како ја доживуваш оваа награда, бидејќи доаѓа во време кога често пати сме разочарани во која насока се движи развојот на нашата држава. Па секако дека ова е, мислам, свечен момент за мене, многу сум горд, момент за славење сигурно, меѓутоа секако дека постои тоа едно чувство на горчина и на така некој непријатно чувство, затоа што во овој момент нашава држава е исто нападната од истите тие сили против кои се бореа нашиве претходници, дедовци и татковци, за да ни ја создадат оваа држава. Истите тие сили сега здружено под некоја наметка на европски вредности, повторно ја нападна нашава држава и постои тоа едно горко чувство за неизвестност, не е она лагодно чувство на безбедност и континуитет. Сите сме свесни пред кои предизвици е исправена државата, се надевам дека ќе обстане за идните генерации. Исто да имаат награди, да добиваат 11 октомври, да не се заборави никогаш тој датум. Да се навратиме на твојата кариера и на твојот живот. Ти по раѓање си битолчанец, Да. меѓутоа живееш во Охрид. Што бара еден битолчанец во Охрид? Личната карта ми е во Скопје, меѓутоа во Охрид се случи, работевме на представа со Сашо Миленковски, исто битолчанец, режисер по текст на Дејан Дуковски во Охрид. Патот така ме одведе во Охрид, се случи некои други околности во Скопје. Заминав и во пензија и Охрид е мој втор град, тамо сум растен. Во Битола бев кога беше земјотресот, тука учев трето оделение. А во Охрид ми е пошироката родбина, од охридска линија по татко, овде имам роднина по мајкина линија. И Охрид е прекрасен град. Мислам дека еден од духовно, ме исполнува не културно. само мене, мислам сосема друго. Скопје веќе не е ни мој град, затоа што Скопје е толку обезличен и деформиран. Тоа нити се улиците по кои сум растал
Тоа нити е плоштадот кој сум излегувал како тинејџер. Тоа не е ни мојот театар каде што ја направив мојата кариера. Се е сосема обезличено со некои нови вредности кои мене ми се туѓи, не само мене, него не знам дали се блиски до било кое естетско ниво и квалитет на живење. А цела Така Македонија се стреми да стигне до Скопје, барем Скопје е добар на ако сакате да бркате кариера и бизниси, сигурно дека ќе одите во Скопје. Скопје е пола Македонија. Така да таму е све сконцентрирано, нема дисперзија ни на бизнисот, ни на културните установи и така натаму. Во Охрид имаше, се направи театар пред нема 10 години можда, не имаше свој театар. И тој театар се уште е во рана фаза, не е ни доволно опремен и екипиран, колку други градови има каде што се уште нема театар. А Охрид е најголемиот духовен центар. Во таа смисла сакам да ја пофалам Битола, бидејќи често доаѓам во Битола, имам пријатели. Мислам дека Битола е еден културен центар на кој може да му позаведат многу метрополи. Тоа е мојот надворешен впечаток. Вие во Битола можете све да најдете. Во Битола имате джез сцена, имате скинхедс, имате рок-н-рол сцена, имате фолтин, имате театар. Имаме се, меѓутоа се осипува градот, имаме се помалку жители за жал. Имате Битфест кој трае не знам колку дена, имате јас не знам колку културни настани има во Битола. Тоа е ретко кој град, можеби Скопје може да се пофали, меѓутоа не е тој квалитет и не е со таква разновидност како во Битола. Има Битола култура на сензитивност. Тоа е навистина и има еден посебен однос има на луѓето, на битолчаните кон културата. И тоа е неверојатно како еден духовен центар како што е Охрид, каде што би требало обратно да биде, каде што тамо би требало да се надградува тој темел, таа подлога што има од 1000 годишна култура, 2000 години култура и духовна подкованост, во Охрид ништо од тоа да не екзистира. Во Охрид едноставно младите немаат никаде да одат. Све е фалено на туризам, на експлоатација на природните убавини и тоа културно наследство. И навистина е жално, еве и театарот се отвори, ви кажувам, тој се уште е. Меѓутоа не е создавано со тек на години на традиција, едно негување на публика и љубов кон културата и кон сите различни правци во културата како што е Битола. Сега кога разговарам со ова викат, не е така како не е кога ги гледаме фактите во Битола, колку настани има. Битола е културен град, 365 дена во годината може да се каже. Не е изненаден, него баш поддржам, али не ми е јасно зашто во другите градови тоа да го нема, зошто да го нема. Во Охрид е најблиску. Ке им биде мило на битолчани да го чујат. Навистина го мислам тоа. Така и така е. Јовица, сакам да те прашам од каде љубовта кон глумата? Имам податок дека кога си се запишал на глума, твоето семејство не било неизвестено за тоа. Не сака да бидеш актер или? Моето семејство беше известено уште на мои 18 години, меѓутоа добив строга забрана. Бидејќи тоа никако актер, бидејќи тоа е несигурна професија и наводно ќе завршам со пијаниците и со лесните жени. Сега тогаш тие беа други времења, тогаш беше онај слоганот учи за да бидеш господин, бидејќи факултетската наобразба гарантираше еден лагоден живот, ниша и врата, тоа како беше клати врата, зема плата. Добив строга забрана, не ми беше дозволено и тогаш мислев дека треба да ги слушам авторитетите, а не да си слушам душата и тоа што го чувствува во себе си како некој повик за да се занимавам со оваа професија и се обидив не да правам компромис, него да ја послушам таа желба. Прво запишав градежен факултет, мислам тоа беше небулоза, свикам ако губам време да завршам јак факултет за да можам да одам странство. Тоаш многу се одеше Ливија. Као градежни инженери се живееше многу добро како на печалба. Сега Германија. Да.
И тамо, тоа беше многу чудно, бидејќи имав по математика, покојната професорка по математика ми даваше 0 на писмените задачи. 1 минус беше успех. Па земав професор, морав да земам професор за да поминам годината со 2 или 3. Така да последна година си реков не можам ја ова и се пребацив као на економски факултет. Денеска сум тамо студент, имам уште 13 испити да завршам. Меѓутоа после втората година не може веќе да издржам и решив паралелно да студирам 2 факултета. И запишав од прва отидов на приемен, бев примен Без проблем. бев примен класата на Турка Кондова Зафировска. И ги терав така студиите година, 2 паралелно, давав испити и тамо. Меѓутоа дојде моментот еден ден да снимам за телевизија и тогаш се најдов малце унебрано. Тогаш немаше да сателитски антени, немаше интернет, имаше оние антени горе што се ставаат на кров. Па кога идеше емисијата се качив горе и ја искинав жицата да нема прием, долу да не ме гледа. Меѓутоа комшиите одма се пофалиле и кажале на мајка ми, која беше посебно беше против тоа. Татко ми по дужност мораше да биде против исто, дели, солидарен. И се откри таа моја голема измама и веќе немаше каде. И сакам да им порачам еве и на сите други помлади некои кои имаат сличен, мислам дека веќе нема такви проблеми, меѓутоа секогаш треба да си ја слушаат душата. Да го следат сонот. Да го следат тоа што бидејќи душата секогаш се радува, разумот е тој кој ја расипува секогаш забавата. А разумот е најчесто контролиран од авторитетите. Дали тоа е црквата, дали тоа е семејството, дали општествениот систем и така натаму ве ставаат во шаблон. И вие те заспани низ животот, исполнувате туѓи сништа и туѓи животи, а не своите. Тоа е моја порака, за да ако сака да стасаат до награда 11 октомври. Или било каква награда, било какво признание. Не е тоа важно. Важно е дека повикот и професијата што ќе одберете вас ве води, тоа е главната река во животот. Ако се вклучите во таа река, сите други притоки ќе дојдат спонтано. Ќе го привлекувате тоа што го сакате. Ќе привлечете партнер кој го сакате, колеги кои ги сакате, кои делите слични мислења и така натаму. Тоа е смислата на нашето постоење. И смислата на животот. Па, смислата да, и на животот ако сакате. Така да ова е една порака еве за помлади ако сакаат да слушаат. Скоро 40 години поминати на сцената на Драмскиот театар во Скопје. Постои ли после толку време истата она љубов, жар со кој што го запиша Драмскиот факултет и сега после цела ова животна кариера актерска, иста ли е љубовта кон театарот? Не ти се здосадили, не ти здодеа? Театарот не се уморили од представи, од улоги? Како не? Плејада на одиграни представи, ако седниме сите да ги набројуваме, ќе ни требаат часови, цела емисија. Меѓутоа, ете, само би спомнала Сомнително лице, Дуплодно, Солунски патрди, Крвави свадби. Кој го интересира, ќе прочита, не мора да ги спомнуват. Ред други. Не ти здодеа ли актерството? Непроспани ноќи, многу премиери, представи, ликови, не замара ли сето тоа? Именно да се надоврзам на тоа што ви кажував пред малку. Ако сакате својата професија, вие не гледате, вие не идете на работа. Вие идете да си го исполните сонот, да се радувате на решенијата што ги наоѓате. Сега со времето поминато да се реши некоја сцена, да се проникне во карактерот на некој лик. И тоа е забавно и интересно и ова е многу убава професија, да е добро платена. Едно не добрите, бидејќи си патувате низ време, низ карактери и за тоа земате пари. Тоа е играње. Вие си играте. И можете да замислите колку им е добро на моите колеги Бред Пит, Джордж Клуни, тие ми се колеги, меѓутоа за една улога земаат по 5 милиони, 10 милиони и така натаму. Не и колеги по парите. Не се колеги по парите. Ние сме овде испосници. Работиме само од љубов.
доаѓа дека работата на нас не е хоби. И секогаш, други беа времењата, сакам да кажам, и секогаш треба да имате резервна професија, барем сега, а ако сакате да се занимавате со било каква уметност. Тешко се прода уметност. Тоаш беа други времења, јас го фатив почетокот на крајот, кога се уште имавме држава, бившата Југословенска федерација, каде што имаше воспоставено критериуми, вредности и каде што професијата актер значеше нешто. Им значеше на политичарите, значеше општествено и можеше да се живее пристојно од таа професија. Се сеќам дека од Бушавата азбука јас си купив фичо. На старо, ама си купив. Сега не можам да замислам од еден хондар да купам било каква ауто. Точак не знам дали можам да се земе. И автоматски, ако сте самодоволни, ако сте самоодржливи, другачие ве ценат и другачие го зазимате местото во општествената хиерархија. За сега, што е сосема спротивно со денешниве времења, каде што најповеќе од страна на државата, културата е маргинализирана до најдалечни граници од општественото постоење. Царува тоа што царува, најмногу инфлуенсерство, дојдоа нови медиуми, каде што успехот се мери по посетеноста, не е важно што вие тамо прикажувате. А посетеноста само често посетеноста пати е важна. полуди. Значи посетеноста е дно, настани. може да биде најдолно дно, меѓутоа важни се кликовите. Јас не го спорувам тоа, нека биде тоа, меѓутоа секоја држава има своји атрибути кои треба да ги одржува. Да се цени квалитетот. Драмски театар е плевна, оставена више колку 50 години, подарок од британската амбасада, ова е британската држава за земјотресот. Тоа е зграда која сосема се распаѓа, која ете за сите овие времења, сите овие години никако не се најдеа средства и покрај сите украдени милиарди што ги гледаме. Никако не се најде начин да се реновира. Се изгради, фала Богу, МН-та, се изгради Велешкиот театар. Многу луѓе што се запишуваат дали на факултет за драмски уметност, посебно драмски, млади луѓе не знаат зошто се запишуваат и затоа што од едукативниот процес, дали од воспитувањето дома, не знаат што е суштина на уметноста и зошто некој би се бавил со уметност. Него тоа едноставно се сваќа како алатка за да бидеш виден. Не е смисолот на уметноста да бидеш виден, слика не бе се, ако сакаш да бидеш виден, можеш најголема глупост да земеш, извади го оково, ќе бидеш посетен и ќе имаш најмногу прегледи, ќе бидеш виден. Или не знам, направи било каква глупост. И за тоа ќе заработуваш пари. Уметноста е нешто друго, тоа е духовен субстрат и многу важен столб на државноста. Сега би те прашала, значи, хонорарите се мали, платите се мали, меѓутоа има ли дружба? Живеат ли актерите? Па какви нема, се тоа ви твоите кажувам, искуства? друго Или време пак беше. љубомора постои? Не е љубомора. Во моите, кога ќе кажам во моје време исто не ми се допаѓа тоа, али еве во годините кога јас стапнав во театар ја градев кариерата. Тоаш драмскиот театар беше најдобар театар во бившите југословенски простори. Со најмногу освоени награди и било секаков вид на признание. Тоа се должеше на тоа што тогаш имаше едно јадро, една генерација кои размислуваа исто, кои се разбираа со поглед, кој има деле исти вредности. И имаше процес на селекција и како на изучување на занет, на селекција, на работни задачи и како се доаѓа до главна улога. Како секој процес, како ферментирање на грозје, ова да го цитирам Горан Стефановски, он го споредуваше тоа зрењето на актерот со ферментирањето на грозјата. Прво од грозјето треба да го најдеш кој е убаво грозје, па да одбереш. Значи правилно менаџирање треба на театарот, затоа е заслужен Ристо Стефановски, најдобриот менаџер
во историјата на македонскиот театар, кој го направи драмскиот театар, неговиот чичко на Горан Стефановски. Значи, прво треба се одбере грозјето, па кога ќе се одбере да се собере, да се види кој е грозје, значи да го одбереш талентот, па сега тој талент да го донесеш, и тоа не може одма главна улога по политичка наредба како сега што е. Ако е близок до некоја партија, може веднаш да се добере, како прво може и веднаш да се добере до запослување. Театарот е колективна уметност, вие треба да се разберете со партнерот, треба со него да проведете ноќи, денови на работа на една материја, за да донесете живот на сцената. Не може да донесете живот ако вие зборувате во виолински клjuč, а он збори у кинески клjuč. Како да ви објаснам? Паралелни светови. Треба да се доближат некако. Така. Таа политика и таа партизација е најпогубното нешто што се случи на нашава држава. Сигурно така не ја замислува жртвите овдека на кои им се одава почит за 11 октомври. Сосема друго се замислуваше, меѓутоа, откога настапи демократијата пред 30 години, се донесоа тие вредности, се растурија темелните вредности, а никако се донесат нови темелни вредности. Темелните вредности се верност кон партијата. А и партијата ги одредува позициите. И ние тогаш во театар, ние идевме дома само да се истушираме. Целиот живот ни беше во театар. Затоа што седевме во театар, после театар славевме кој имаше роден ден, после проба, игравме 3 представи, со Бајле игравме дечја представа, идевме на проба, после представата, после проба имавме вечерна представа, а после вечерната представа имавме кабаре. Идевме дома да се тушираме, меѓутоа не ни беше. Тоа беше живот, затоа што животот тамо ни се одвиваше. Бевме како една голема фамилија. Немаше некој да има роден ден или некој позитивен настан да не се прослави тамо, како во кругот на фамилијата. Нормално имаше кавги, све имаше анегдоти. Меѓутоа беа сосема различни времиња на блискост и на споделување на исти вредности. Имаше стандарди кои мораше да се исполнат, немаше залутени падобранци како сега што ќе ги најдете било во секоја институција ради партиските интервенции. Така да тоа беше забава, беше игра и беше живење. Не се сваќаше како одење на работа. Никој не викаше морам утре да одам, имам представа. Се радувавме дека одиме на представа. Да, уживаш во професијата. И сега тие вредности се изменија, сега гледам никој со никој не се дружи. Представите се прават после проба во бифе. Во дискусија, на изнаоѓање на можни решенија врз база на искуствата на изминатата проба. Дозволуваш ли водство од режисер? Како не? Дозволувам ако знае повеќе од мене. Ако не знае повеќе од мене, како што не знаат, сега знаат. Си знаел ли да се спротиставиш? Да како не сум знаел да се спротиставам? Различни размислувања, консултации? Па не, и кавги, консултации, можам сега да кажам, пошто сум у пензија, ќе отидам на 2 проби и гледам со него, нема што да се работи. Гледам представата кај ја води, дека не ја води негде. И едноставно имам проблем со кичмата и ќе си земе болување. И не можам да доаѓам на проби. А со некој имам отворени кавги, затоа што тоа е изгубено време. Изгубено време кај што некој ве злоупотребува за цели кои само он ги знае, кои што нема да имаат никаков фидбек од публиката, и така и било. Значи секогаш треба да никогаш не сум ги взимал безпоговорно сите сугестии на режисерот. Ова е занат, се знаат правилата на занатот и гледаш кога некој е неписмен, кога не знае зашто предлага некој решение, кога не знае да го образложи, не знае која му е мотивација. Како во секој занат. Ќе му даеш кондур да направи, гледаш дека не знаеш што е џом. Како се подготвуваш за една театарска представа или пак ете за филмска улога? Дали живееш со неја само на сцената или во филмот, или пак и дома и по завршувањето на театарската представа? Не. Завршила представата, завршила готово си, животот си тече таман работа. Мислам има методи на глума, има тој Даниел Day-Lewis, тој мислам е познат пример што за да изигра лудак, он побудало се дружи со лудаци и така натаму, живее со тоа, има Оскари за тоа земено. Меѓутоа јас не гледам така на на професијата. Интересно е да се проникне во карактерот
да се реагира како тој би реагирал во дадена ситуација. Меѓутоа го позајмувам мојата душа и моето тело на тој карактер, завршува, исто си го зијам назад, си зијам назад душата и си одам дома. Интересното е да, мене ми е барем интересно да навлегувам во карактерите, да не биде тоа Јовица тамо. И еве, не знам, и на друго место сум го кажал, мене ми е комплимент, мене никој не ме многу малку ме ословуваат, публиката ме препознава, меѓутоа никој не ме ословува со Јовица. Или ме викаат змија, или ме викаат Чичко Куплунг, или со тебе растевме килава. Самоуништување, така. Што е комплимент, значи сум успел толку да се Да навлезиш во ликот, да навлезам така. во ликот, да се осознам во тој лик, што луѓето безрезервно веруваат дека јас сум тој. И вообичаено кои ќе се запознаеме приватно, се чудат зашто јас сум сосема различен. А мене ми е тоа забавниот дел и најинтересниот дел, секогаш да го поземам својот хабитат, да го поземам на тој некој карактер, за да бидам тој во тој момент. Ке ни откриеш ли некоја анегдота вака по интересно случување што си го имал на театарските штици? Па само Кога што си ви бил кажам, најсреќен, на пример, ете? Па не, веќе не, тоа се ретки моменти. Ги имаше тогаш на времето кога ви кажав, кога имаше споделување на исти вредности. А сега нема ни дружење, нема ни анегдоти. Едноставно, како да ви кажам, ете си го сваќам мојот живот баш како анегдота го сваќам. Затоа што тоа све ми беше забава и убавина. Сигурно дека имала некои смешки, закачки, па тоа се дел од анегдотите што се прават, шеги некои солени, несолени од колегите што ги подметнуваат. Например, ако треба да испиете вино, ќе ви подметнат некој горчливан напиток во реквизитот и така натаму. Меѓутоа, тоа се све спаѓа во тој еден корпус на една голема анегдота, затоа што кој ќе се присетам на мојата кариера, посебно во почетоците до последниот 20 години, додека не се сменија сите вредности, додека не влезе политиката во театарот. А тоа почна од 2005-та веќе, онака рапидно да кородира и да се рушат сите вредности и да се прават представи по нарачка на некој, за некој, а не според профилот на театарот и репертуарот што треба да се гради. Така да можам да се пофалам, да му заблагодарам на Господ. А секако и на паднатите борци, на кои што еднаш ке им давам почит. Слава им. И во овие матни времења сакам да кажам дека за идниве генерации на овој ден останува истиот поздрав, а тоа е смрт на фашизмот и да живее слободна Македонија. Убава порака, меѓутоа имам уште едно прашање. Нека стане. Не може, значи, интервјуто наше да заврши без бушавата азбука. Јас сум од генерациите во 80-тите што растевме и се описменувавме со таа ТВ емисија, да. Меѓутоа, еве ги помладите генерации се уште се описменуваат преку таа култна емисија. Колку ти значи тоа? Па мене ми значи затоа што и вас ви значи. Значи, мојата работа е јас да имам фидбек, да бидам гледан и да направам некакво влијание со тоа што го кажувам. Така да ова ми е голем комплимент исто. Драго ми ако и сега се описменуваат, затоа што таа не може би треба сега сме и во некои преговори нешто да се прави бушав буквар. Не знам тоа до каде ќе биде. Не сум директно баш вклучен во тоа. Меѓутоа имам нешто начуено дека Слободан Унковски заедно со синоличка Трпкова се продуценти и до некаде имаат истуркано таа работа за бушав буквар по сценарио на Горан. За жал тој прерано почина, па сценариото се допишуваше од Алчевски, Маријан Алчевски, еден наш млад. Меѓутоа се надевам дека тоа ќе продолжи традицијата и ќе дојде во еден нов формат за описменување на новиве генерации. Бушавата азбука си ја одигра таа улога и денеска мислам дека ништо подобро не е снимено од образовен карактер.
Жално е дека за овие 30 години не се најде ништо подобро да се направи. Меѓутоа тоа е веќе тој формат од 80-тите години. Можеби треба да се трансформира во Reels, во Instagram, нешто треба да се направи и така натаму за да биде подостапна на новите генерации, бидејќи сите се на телефон. Вие денеска не постоите ако не постоите на Instagram и на Facebook. Театарот не постои ако не постои исто репертоарот на Instagram и на Facebook. Не, на билборди ништо не значи, плакати веќе ништо не значат. Така, затоа дури и политичари ве си се рекламираат на затоа за жал нашите деца прво токму сочени со сите тие паметни уреди, прво учат да зборуваат и да пишуваат англиски, а македонскиот јазик се помалку го владеат. Се помалку го владеат и ќе го владеат се помалку, да. Значи треба да се најдат нови техники, нови методи за да биде што подостапно како што беше бушавата азбука на времето, е сега и бушав буквар до најмладите. Да не ти собреќам, значи со Јовица, Змија, Куплук, ти благодарам многу на интервјуто, ти ја честитам уште еднаш наградата. Ти посакувам мирни пензионерски денови и да нема продолжиш. Нема пензија за глумци. Да, нема, да. Тоа е формална пензија. Следното, да продолжиш да твориш. Ти уколичка да сме, ќе те зема за некој улога уколичка да кажеш реченица, само да мрдаш со рука. Ти благодарам уште еднаш и успехи понатаму. И на вас ви посакувам успех. Да живее слободна Македонија. Смрт на фашизмот.